денеска имате интересен настан, предавање од експерт и работилница. Зашто станува смо? Значи, вака, денес студентите на економскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев имаат можност да слушаат предавање од економскиот истражувач и раководителот на Центарот за економски истражување во на Рунин Универзитетот во Москва, а тоа е Филип Фидановски, кој што практично денес на нашите студенти им презентираше теоријата на игри и нејзината примена во експерименталната и макро економија. На тој начин практично нашите студенти имат можност да ги прошират своите теоретски знаења, да стекнат пошироки практично примеливи знаења и знаења кои што се практично карактеристични за високо развиените економии универзитети. Исто така денес во рамките на работилницата во рамките на проектот кој што е финансиран од страна на Светската банка и Пенсилванија универзитетот, ќе имаме можност да организираме една работилница со наслов Ideal Lab, каде што младите студенти ќе имаат прилика да преку своето креативно размислување, преку своите ставови на различни теми од политичка, економска, социјално, обществена димензија, секако се разбира на различни нивоа, вклучувајќи овде третирање на глобални, регионални, национални, локални прашања, да едноставно ги кажат своите мислења, своите ставови кои понатаму ќе бидат систематизирани и канализирани до соодветните институции, до креаторите на економските политики во насока на креирање на економски политики кои што во фокусот ќе ги имаат младите луѓе и нивните потреби, а се разбира се со цел подобрување на животниот стандард и подобрување на севкупното знаење на младите луѓе во Република Македонија. Кои студенти се денес овде и има ли веќе, да речем, генерално некои идеи кои што тие би сакале испаат? Значи, вака, денес се вклучени сите, буквално сите студенти на Економскиот факултет и онесно се вклучени студенти од сите кампуси, каде што Економскиот факултет организира настав, вклучувајќи го кампусот во Струмица, Скопје и Кочани, и сите тие имаат на некој начин можност преку активна партиципација да го кажат своето мислење. Денес во рамките на самата работилница имаме подготвено многу интересни теми кои што тргнуваат од економски побуди, кои што тргнуваат од образовни побуди, како да се подобри образовниот систем во Република Македонија, како да се подобри позицијата на младите луѓе во Република Македонија. Исто така имаме теми кои што го засегаат обществениот живот во контекст на квалитет на живот, во контекст на актуелни проблеми како што е загадувањето во Република Македонија. Така да еден цел сет на теми кои што се интересни за сите нас и кои што практично ќе побудат можност студентите да го кажат своето мислење низ вакви канализирани институционални форми. Како интернет ќе имате вклучување на експерти од странство? Вака, самата работилница која што е организирана од страна на Универзитетот во Пенсилванија САД, функционира на онлайн платформа. Практично се вклучуваат голем број на студенти од различни универзитети во светот и се разбира професори кои што се координатори на самата програма, и идејата е во суштина ние ги споделуваме сите наши мислења, тоест нашите студенти активно партиципираат во споделување на своите мислења, своите знаења, своите ставови со многу студенти од различни региони во светот, вклучувајќи Америка, вклучувајќи Латинска Америка, повеќе земји од во развој. Едноставно ги согледуваме различните потреби, различните сегменти од обшественото, економското живење и живењето на младите луѓе на различни континенти во светот. Филип, какво предавање имаш денеска пред студентите на Економскиот факултет во Штип и како си задоволен од оно што досега се случи на самото предавање? Да, на покана на мојот драг колега Дарко Лазаров одржав предавање во рамките на неговиот предмет макроекономија, каде што најпрво на студентите во рамките на програмата која што колегата Лазаров и во контекст на она која што тој го предава, кажав на самиот почеток за важноста на финансиската стабилност, за важноста на финансискиот сектор за целокупната економија. Преку и во најголем дел се посветив на финансиската стабилност која што е клучна и со која што практично ние и нашите медиуми постојано го бомбардираат граѓанството, оние кои што ги слушаат вестите, кои што ги читаат пишаните медиуми, со цел на студентите да им дадам некоја интуиција за тоа што станува збор, за да можат да ги разберат соочувањата во реалните економски ситуации и врз база на тоа да можат да носат
одлуки во интерес на нашата национална економија и во нивен собствен интерес, бидејќи многу често ние економистите истакнуваме дека собствениот интерес е база и практично двигател за раздвижување на целокупната економија. Тоа е барем еден од постулатите на либералната економија. После тој дел кој што се однесуваше на финансиската стабилност, накратко зборував за основите на теоријата на игри, пред се за некооперативните игри, кои што може да се поврзат со економското одлучување, со одлучувањето во услови на неизвестност, со одлучувањето во услови на ризик, но и со одлучувањето кога сме соочени со ситуација на совршени информации, кое што многу ретко се случува, но е застапено во некои траги од таквиот начин на одлучување, од таквиот начин на информационно окружување постојат во реалноста и затоа е добро да се запознаат студентите и како еден идеален модел од кој што поаѓа се, но и како модел кој што може да го сретнат во некои исклучителни ситуации. Се забележа дека малку неконвенционален начин на предавање. Дали е важно со студентите така да се разговара, малку да се приближи, бидејќи нели сите сметат економијата малку сериозна наука, на несериозен, меѓутоа не толку конвенционален начин да се пренесе. Да, економијата била многу и денес се бави со многу сериозни проблеми, посебно проблематиката на економскиот развој, но теоријата на игри дефинитивно е една од по неконвенционалните проблематики, посебно теоријата на игри, бихевиоралната економија, експерименталната економија, луѓето кои што се бават со оваа проблематика, а посебно кои што се доаѓаат од западните образовни системи, кои што се потекнуваат оригинерно од западните образовни системи, се однесуваат и предаваат на тој начин со цел да воспостават подобар начин на интеракција со студентите и на подобар начин да ги артикулираат проблемите кои што постојат. Економијата е сериозна област, е сериозна наука, неконвенционалниот начин на излагање не значи дека работите не се конвенционални или дека не се сериозни. Напротив, дури во 18-тиот век некои сметаат дека економијата била многу критикувана и многу и не само во 18-тиот век, тоа се перпетуирало и порано благодарение на она предвидување дека храната расте по аритметичка прогресија, а бројот на население по геометриска прогресија. Тогаш економистите дури биле нападјани како биле црни врани во општеството, на кои што наместо тие да ги копаат очите на другите, другите им ги копаат очите. Денес сме соочени со поинаква ситуација, дебатираме за сериозни економски проблеми, но на многу поинаков начин. Во вториот дел од предавањето, токму една од целите на проектот кој што е поддржан и од Светска банка, а се работи во партнерство помеѓу Светската банка и една од најдобрите бизнес школи во светот, Wharton, и е предводена и главен иницијатор, лидер на иницијативата е најуспешниот македонец, еден од најуспешните македонци во странство, тоа е професор доктор Ѓорѓија Петковски, се бави токму со тоа да им обезбедиме на младите, кои што денес се погласни во нивните изјави дека живеат во општество во кое што не сакаат да живеат. Значи, целта на проектот, целта на вториот дел од предавањето ќе биде заедно со студентите да развиеме една лабораторија на игри, да развиеме еден проект, да развиеме поголем број на проекти кои што ќе помогнат за формулирање, за обликување на агендата која ќе дојде до израз и ќе дојде до имплементација во годините кои што следуваат. Значи, да не им оставиме наследство на генерацијата од 40-та, 50-та и 60-та година, туку да им помогнеме самите да бидат, самите они да донесат одлуки за она што понатаму сакаат да го имплементираат. На тој начин да обезбедиме еден понтонски мост помеѓу младата генерација и генерацијата која што денес, таа генерацијата која што има 50 години најчесто, ги донесува одлуките. Оваа иницијатива го воспоставува тој мост дефинитивно. Во време кога многу се дебатира во држава за тоа одат младите во странство, како Филип заврши во Луксембург? Одлуката јас да заминам во Луксембург беше иницирана од многу работи. Јас со не голема среќа се навраќам
се навраќам на тоа, на тоа и ги евоцирам тие спомени. Мојата желба беше да останам во Македонија, да развивам слични вакви проекти, слични вакви идеи, но за жал климата која што постои во Македонија не овозможува да се лансираат слични вакви проекти. Дури и овој проект кој што сега го работиме заедно со вашиот универзитет, со универзитетот Гоце Делчев, е проект благодарение на тоа што еден од моите драги колеги ја свати визијата, ја свати вредноста, го свати значењето на сето ова, за кое што јас и професор доктор Ѓорѓија Петковски со години зборуваме како македонци кои што се наоѓаат надвор од Македонија. Нашата желба е да направиме нешто позитивно за Македонија. Бидејќи на зборови сите сме многу јаки, но важно е да ги направиме на дела. Бидејќи велат е на латински изрека verba volant scripta manent. Зборовите летаат, но само напишаното останува. Благодарам. Ви благодарам. Мислам дека Дарко кажа повеќе за проектот.